Почитувани граѓани, почитувани новинари, со вчерашната изјава Христијан Мицковски потврди дека тој и неговата ВМРО-ДПМНЕ се противат на ветинг на судии и обвинители. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се против правдата. Не сакаат професионализација на правосудството, независен и ефикасен правосуден систем. Мицковски е против ветинг, затоа сака да ги спаси судиите и обвинителите кои што го штитат криминалецот во бегство Никола Груевски. Со оваа изјава Мицковски се става во одбрана на судиите кои одолговлекуваат судски процеси. Спас на Груевски е единствената цел на Христијан Мицковски. Како по обичај, Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се на спротивната страна на правдата. Тоа го докажуваат со кочењето на носењето на Законот за јавно обвинителство, го докажуваат и со изјавата на Мицковски дека ветингот не е соодветно решение за зајакнување на капацитетите на правната држава. Јасно е, Мицковски не сака правда, не сака владеење на правото, не сака професионални и чесни судии и обвинители да се одвојат од оние кои се без интегритет и кои професионално си ја вршат својата работа. Мицковски сака само обнова на Сваровски судството, кое работеше по налози од Белиот дворец, кое монтираше судски предмети и диктираше судски пресуди. Тоа Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ нема да го дочекаат. Граѓаните нема да дозволат обнова на партиски контролираното судство. Неопходен е целосен ветинг во судството. Реформите во правосудството ќе продолжат по 12 април и победата на коалицијата предводена од СДСМ започнува процес на ветинг за сите судии и обвинители. Ветивме правда и продолжуваме да се бориме за неа.